Расте бројот на пациенти кои имаат алергиски реакции. Најчеста мета е младата популација. Најзастапени се алергиските реакции кои настануваат од поленов прав. Сега овај период, пролетта е многу убава, но очекуваме дека ќе имаме, посебно кај младата популација, кивање, чешање на нос, солзење на очи, исто како една грипозна состојба. Затоа се вика и поленска треска. Значи, може и температура пациентот да качи, може да има главоболка, мигрената исто влегува во тие алергиски реакции, може да има проливасти столици, соколите ден алергиски. Не мора да значи дека само црвенилото на кожата представува алергија. Често пати се случува алергиската реакција да се замени со вироза, па пациентот соодветно да не биде третиран. Интензивно кашлање и течење на нос повеќе од 7 дена се доволни да укажат дека се потребни понатамошни испитувања. Често се случува да една вироза, една алергиска реакција се замени со вироза. Симптомите се исти, но има знаци по кои што специјалистот може да ги открие дека представуваат алергиска реакција. Едно кашлање подолго од 7 дена треба да се помисли на алергиска. Течење на носот повеќе од 7 дена исто треба да се помисли на алергиска. И плюс дополнителните наши испитувања што ги правиме за да утврдиме дали е алергиска или не. Децата до 6 годишна возраст најчесто страдаат од алергиска реакција предизвикана од храна. Лекарите советуваат, доколку се открие која намирница предизвикува алергеност, истата не треба да се отфрли, туку постепено да се воведува во исхраната. За разлика од децата, возрастните најчесто страдаат од алергии предизвикани од домашна прашина.